Им се извинувам на сите оние кои што се поистоветија кога кажав баграта на Ленин. Ова го изјави замени градоначалникот на Скопје Александар Трајановски во гостувањето во Клик Плус. Тој вели дека има пријатели кои што учествуваат во приватниот превоз во градот, а овие зборови били упатени до оние кои што се обидувале со сите сили протесто да го пренесат на улиците на градот со цел да предизвикаат гнев кај граѓаните и да го насочат кон Арсовска. Сите оние кои што се поистоветија или им беше прикажано дека се поистоветени со таа багра, јас лично им се извинувам. Кога спомнав тој погрден термин, станува збор за сите оние кои што наложува истиот да се преле на улиците на градот, за да гневот на граѓаните повторно биде насочен кон градот Скопје и кон градоначалничката. Ние се обврзавме на радикални промени во јавниот превоз. И тие процеси може би се малце подлабоки, но суштински ги надминуваат оние проблеми кои што децении во јавните предпријатија се потфрлаат под тепих. Но вели дека одлуката за раскинување на договорите со Слобода превоз и Маке експрес нема да биде поништена. Во тек е оглас за две линии, па очекуваа да се пријават лица кои би го исполнеле договореното. Во моментов приватните превозници не протестираат. Побараа официјална средба со премиерот Ковачевски, чекаат одговор, а партиите како за време на протестите, така и во Клик Плус, со меѓусебни обвинувања кој е виновникот за хаосот во Скопје и кој треба да го реши. Обвинување имаше и кој со кого е во коалиција во градот Скопје. Директор на јавното сообраќајно предпријатие, кое што легално должи пари, значи во својата картица го има како долг ова кон јавните приватните превозници од 1,5 милиони евра, директор на ова јавно предпријатие, член на СДСМ, на нивната општинска организација од Општина Аеродром. Постои состанок минатата недела кој што премиерот го потврди меѓу градоначалничката Арсовска и премиерот со присуство најверојатно на еден градоначалник од Скопските општини, на кој што се дискутираат дел од јавните набавки кој што ги врши град Скопје, односно јавното сообраќајно предпријатие за гориво. ВМРО ДПМН ја предложи градоначалничката и славеше пред Белата плаза, е може да видите одека, за освојување на градот Скопје. Не се не го освоевте само градот Скопје со предлогот на Ниларска, туку го освоевте и Советот, коалицијата, го освоевте и ги назначивте потоа и управните одбори, и надзорните одбори. Ако не знаете како се раководи со управни надзорни одбори, мислам дека крајно време е да ги повлечете вашите кандидати од управните и надзорните одбори и да дозволите на некој друг да раководи. Одговор за средување на јавниот транспорт граѓаните не добија ниту во дебатата на ова издание на Клик Плус. Во преден план беа обвинувањата за тоа кој е виновен за хаосот и кој треба да го реши, а не како и кога да се реши.